Во болниците во кочени штип повторно станува многу тесно. Кревети секојдневно требаат се повеќе, а напливот на нови пациенти се повторува од најлошите пандемски денови. Така, само за еден ден во кочени, од вчера обезбедените 22 места на физикална, денес слободни се само 5, а во модуларната болница место со денови веќе воопшто нема. Модулната болница, е пополнета, целиот капацитет е комплетно пополнен. Почнахме 5-6 пациенти, имаме ставено сега во бившата COVID болница, тоа е физикална медицина, што беше одделението за физикална медицина. Значи таму ни остануват уште 5 слободни места и интензивна нега на, односно шок соба на салите нашите перетилетски одделение. Идентична е состојбата и во Штип. Овде има само 3 слободни места на кардиологија, додека инфективното одделение е целосно пополнето. Вкупно се хоспитализирани 67 пациенти. Од нив 5 мина се на реанимација, 1 на кардиологија, а останатите на инфективно. Дури 47 пациенти се на кислородна подршка, а едно лице на 73 годишна возраст од општина Конче почина. Информираат од клиничката болница Штип. Спасот пациентите од регионот со ковид компликации го гледаат во отварањето на модуларната болница во Штип, каде има можност за згрижување на 47 пациенти. Текот денешниот ден се подготовките завршни, денес и утре за завршување на модуларната болница. Очекуваме да е централната станица утре веќе почне да ја монтираат, така да успееме да го спазиме рокот кој што го дадовме среда или четврток да почне веќе со работа модуларната болница, нели? Да го прошириме капацитетот. Во меѓувреме, состојбата со ново инфицирани не ветува ништо добро. За само еден ден во Кочани за тестирање се пријавени најмалку 100 тамошни жители. Денеска имаме наплив на пациенти, имаме над 100 пациенти за сега, колку е, 11 часа. Најавени од матичните доаѓаат кај нас сите во ковид амбулантите. Секојдневно се зголемуваат и бројот на тестирани во Делчево. Имам на увид во брзите тестови кои што ги работиме ние, така да од ден на ден се повеќе се зголемува позитивни на брзите тестови. Во моментов, заклучно со вчера, во регионот позитивни се околу 1100 жители. Од утре се очекува да започне и имунизацијата. Во текот на денешниот ден, лицата над 75 години кои се пријавени за вакцинација, треба од страна на матичните лекари да ги добијат термините. Во текот на денешниот ден ги очекуваме првите вакцини и со вакцинација стартуваме од утре. За почеток ќе се работи само во една смена, а кога ќе пристигнат повеќе вакцини, ќе воведеме и двосменско вакцинирање. Информираат од Здравствениот дом Штип. Дополнително, масовна имунизација се планира и во салата Борис Трајковски. А има најави за адаптација на повеќе спортски сали во вакцинални центри, од кои едната треба да биде во Штип. Дневно, оптимумот е да се вакцинираат помеѓу 4000 и 5000 граѓани, а бројката може да стигне и до 7000, очекуваат од Министерството за здравство.